Денеска претставници од Општина Кочани во соработка со волонтери од граѓански организации успешно ја извршија акцијата за озеленување на жардиниерите на потекот од десната страна на улицата Теодосија Паунов. Акцијата се реализираше во рамките на програмата за заштита на животната средина за 2020 година, при што беа засадени околу 180 садници туја. Ние како локална самоуправа уште пред десетина дена почнавме со садење на садници, како во централното градско подрачје, трговскиот центар и на повеќе локација, односно во повеќе детски игралишта. И еве денеска, заедно со невладиниот сектор, граѓанските организации на Општина Кочани, продолжуваме со засадување на садници во делот на булеварот Теодосија Паунов. Тоа значи, покажува дека локалната самоуправа води грижа за заштита на животната средина и за унапредување на животната средина, за подобрување на, односно допринесување за почист воздух, чиста вода и сето она што е потребно за подобрување на животот на граѓаните во целата наша општина. Во оваа акција, во изминатите десетина дена, како и денеска, се засадени од страна на локалната самоуправа, поддржани јавното претпријатие и, како што реков, граѓанските организации, невладиниот сектор, 300 садници и остануваат уште 200 садници кои ќе бидат поддржани од страна на јавното комунално претпријатие, што значи во оваа акција, во овие изминати десетина дена и наредната седмица, очекувам дека ќе бидат засадени преку 500 садници во градот Кочани. Минатата недела беа засадени 60 садници од туја долж улицата Димитар Влахов до спојот на Павлина Велјанова, над градскиот базен, а озеленети се и детските игралишта на улиците Охридска и Скопска. Во акцијата за озеленување на булеварот Теодосија Паунов учествуваа волонтери од три граѓански здруженија од Кочани. Садниците се обезбедени со средства од буџетот на Општина Кочани наменети за озеленување на јавни површини во општината.